Фативте нашата покана да бидете дел од вечерашната. На видето е парадот од кет проблеме да реса нуктото стабилизоен джорат. Фунтитото бие пър 20%, ендер са кјотото рефлектој на институционата британис, ише një пјесе констатимеве лидер ме атë се ме цилат проблеме до да балафатиот Британија пасе ќе дел нга башхим европјан. Пар аналистин политик Саша Ордановскин, пас дале се британис нга беја. Политика до да сфорцоат да до да хумбет комодитети и дебатеве пар темат си ќан валја емигрантеве, економист да политикас. Во однос на Македонија, сај паркет македонист е дјал тајун до тога зохет, сепса ата е антипарандимор дhe антиевропјан. Дhe даљен е британис до таш фридзон си дешмин се Македонија нук ка невојќе да хуи на башкимен европјан. Кјо до тоа парфорцо њева реторик да са дјалтас, се сауранитети ешт ме ранцишем се са демокрација. Еде газетари Томислав Иванов си конздерон се медален е британист да доляймроат национализми нга и цили перандими фриксоат. Исто и кај нас ке се појави напливот на националното. Еде тек не дото парачитет валја е национализмит. На рента пар ешт пујдеси пар вет вета, сепсе кур хин на БЕ, дует та лини ње пјестов совранитетит туај. Па мар парасу са донија по нук дони. Ја ја сиш Бруксели на импонон та збатојм дичка, но се дуам ќе да бъхеми вен антари БЕС. Лјупче Петковски нга ченра Македона се прарсим европјан, лерсон се Британија ќдо хер кандихмуар дhe далја е сај нук ешто едно добите Македонис, а и што и се бота перанде море по балафаќуат ме пак најси. Треба да извлечаме некои лекции од... Дуе та мари мосин га гиркио ситуат. Гјерата нѓашме пондолин еде на Франц. На та гјер ботам парандиморе, дичка дуе та ндрюшој на моделин ме та цинен елитат по балафаќуан ме свидар, ваште ќарц екзистонје пак нација мале. Си пасуре ме Брекзит, мо шум хум Британија маде се са башхими европјан.